Во тек е генерална комунална реконструкција на улици во четири штипски населби, каде повеќе од 50 години немало градежни активности кои би ги решиле комуналните проблеми. Етапно, од улица во улица, верувам дека до крајот на летото ќе го изасфалтираме и ќе го изреконструираме целиот потек од практично црвените и зелените кули, народски кажано, до Мирјанина црква. Тоа се неколку населби или местноста Белобродо, местноста која опфаќа дел од Леваците, дел од населбата Леваци и од Света Недела и Дузлачки рит, со комплетно промена на подземната инфраструктура, водовод, канализација и асфалтирање. Асфалтирањето на кракот од улицата Христијан Карпош завршува денеска. Во следните денови ќе се навлезе на улица Рудо, улица Асном, улица Коле Неделковски, кои се како останати три улици кои треба комплетно да се реконструираат во населбата Леваци, а веднаш потоа, по завршувањето на овие три улици, ќе се продолжи со реконструкцијата од населба Леваци до Мирјанина црква. Целиот тој потек ќе биде целосно реконструиран, затоа што е многу амортизиран и имаме потешкотии од тежното движење заради дупките, прекопите, честите дефекти на водоводната линија, несоодветните инсталации кои со годините наназад биле таму положени и слично. Јорданов повторно со апел за трпение. Имајќи во предвид дека населбата Леваци, местноста Белобрдо, целата инфраструктура која денес ја реконструираме е правена во 70-тите години, пред повеќе од 50 години, што значи дека оваа инфраструктура и овој зафат во минатото можеле да го направат низа на локални власти, никој не се одлучил на ваков начин со темелна реконструкција да го направи, можеби не само заради немањето на средства, туку и заради нервозата која се создава кога се работи. Но се одлучивме секоја улица да ја работиме темелно, со целосна реконструкција, за да служи за идните генерации. Споменатата реконструкција во овие населби чини повеќе од милион евра. Повеќе од 1 милион евра се одвоени средства за сите овие населби кои ги споменав, кои ќе бидат опфатени со целосната реконструкција на повеќе од шест-седум улици во населба Леваци, во местноста Света Недела и Дузлачки рит, и како што ги напоменав пред малку, улиците кои веќе се завршени, тоа се улицата Питу Гули и улицата 11 Октомври како дел од местноста Белобрдо.